centri. Во составот, но ќе видиме дали на таа центарска позиција предноста на работнички ќе биде Кире Николовски, кој што е најдобар во неколку статистички категории, а тоа важи на пример и за Маслинко во тимот на Мазата Скопје, од аспект на фактот дека игра многу повеќе во домашната лига отколку онат преварите од АМА-2 конкуренцијата. Па велам останува да видиме дали во една ваква ситуација во големо дерби со својата поранешна екипа Маслинко ќе може да биде носител на играта во регионот, да го запре, да го лимитира Кире Николовски, на тој начин да придонесе, се разбира, неговиот состав да го добие овој надпревар, затоа што секое влегување практично на Боич или на Иванов, кој што може да помогнат на тие позиции, би значило дека Метфорд и Вударт во тие моменти од надпреварот би имале ограничена минутажа. Ова е Јане Сандански, сакаат да порачаат навивачите на МЗТ Скопје аеродром. Обележуваат територија, испраќаат порака. Ова е терен на нивните миленици, а се очекува посета и на симпатизери на работнички. МЗТ Скопје ги отвори вратите и за разлика од некои други времења на поголем антагонизам и на затегнати односи меѓу двата ривала, овој пат не постоеа ограничувања по однос на бројот на гостински навивачи кои што би можеле вечер да бидат присутни на трибините. Има еден дел таму во Салава кој што е ограден и се очекува доаѓање на навивачка група на работнички. Сето тоа ќе му даде една поинаква символика на вечерашниот надпревар. Амбиентот ќе го направи уште побогат, иако засега разбирливо доминантни се сино-белата боја и гласовите на приврзаниците на популярните фемили. Отстранети се хартиените ленти, фрлени на паркетот, и сега конечно Александар Милоевич ќе може да ја потфрли топката, означувајќи го почетокот на 145-тото македонско вечно кошаркарско дерби. Посебно превари од тие споменати беа одиграни лани. Работнички имаше 6 на 3 уфи. Еве го првиот обид за Мазата на Вударт од далечина. Не успеа да реализира. Првите петорки веќе ги представивме. А со топката е Костов. Единствениот странец во тимот на работнички. Ги нема тројцата црномурести играчи од минатата сезона, кои што беа, се разбира, значен фактор во освојувањето на шампионската титула, а беа предводени од Гињард. Еванс играше под кошота, Робинсон на вторичната позиција. Перфектна блокада на Младеновски при овој првичен пробив на Караджовски кон подпушот на работнички, па непрецизен шут на гостинскиот тим, нови 14 секунди за напад, Мираковски шут, нема тројка и примира посоптениот кош доминантниот Игомир Младеновски, кој што поетна сезона се врати во нашата кошарка, облекувајќи го повторно дресот на МЗТ Скопје аеродром. Удар, 2 на 2 со Младеновски, излезе Мираковски плюс на него, Метфорд, па Дамјан Стојановски на влез меѓу тројца, асистенција и атракција. Првите поени на дербито за Андреј Маслинко. По нешто повеќе од 60 на секунди. Поиграна комбинација, навлече тројца кошаркари на себе Дамјан Стојановски со многу чувство, додавање во рекетот од земја за Маслинко. Е, првите поени на средбата за крилниот центар на МЗТ, не успеа Јаневски на спротивната страна, па потоа брза транзиција и на кошаркарите на домашниот состав, меѓутоа се врати работнички, се постави веќе во зона, тргува Вударт, ќе мора да извади надвор, повторно Маслинко, пак шут и нема погодок, останува 2-0. Дефанзивен скок на Костов, па сега со топката Караджовски. И тој одигра само еден надпревар до сега во првенството од оние 4, па еве во овој влез во рекетот исто така се соочи со рампа. Овој пат Дамјан Стојановски добар во одбрана. Костов, оде посредна близина, не успеа да реализира, ниту пак да припади топка и Младеновски прибра. А кога веќе имаше простор, можеше и да изнесе. Дамјан Стојановски. А Маслинко,
имаше простор, го забележа тоа, тркна, потоа се судри таму со Костов, ако забележам добро, или со Јанески, и ќе застане првпат на овој надпревар на линијата за слободни фрлања Андреј Маслинко и изведува со 70,4%, со што е најдобар во овој статистички податок во домашниот шампионат во тимот на базата Скопје. Не успеа во првиот, Бајвен и ту во вториот овид. Останува резултатот 2-0, току со кошевите на Маслинко. Мираковски, 2-2 со Јаневски, ја извади оваа топка, кружи за Караджовски, тоа е позиција од која што Караджовски знае да реализира. Не во овој обид, но Работнички добива шанса за поениот втор напад при овој влез на Јаневски. Или на Кире Николовски, тој е фаулиран. Ќе застане на линијата за слободни фрлања центарот на Работнички, 19,3 коша во просек. Од оваа позиција 81,5. Прв поен на мечот за Работнички. Изравнување 2-2. 2,5 минути му беа потребни на македонскиот првак да ги запише првите поени, тоа од линијата за слободни фрлања. Предходно 4, односно 5 непрецизни шута на противничкиот кош. Удар. Повторно Маслинко сам на Костов. Затвори Бугаринот. Маслинко. Помалку неконтролирано ја изтрби оваа топка. Нетипично кошаркарски. Останува 2-2. Николовски, мисмеч против Будар, лесно. Попусти тука се придодаде и Метворд. Кирил Николовски, МЗТ Скопје 4-2. Но прекршок. Минимален контакт. Не се согласуваше Мираковски со проценката на Милоевич. Лестер Метворд. Десет од 15 реализирани слободни фрлања до сега сезонава за Метворд, за 25-годишниот плеймейкер на МЗТ Скопје, во овој шести првенствен меч. 4-3. Николовски. Па Караджовски. Николовски. Костов. Презеде Маслинко. Бие Јаневски. Тројка, покажуваат судиите. Ова е првиот прецизен шутот зад линијата 6.75 за засилувањето на работничкиот Туманово. Дојде во градски парк изминатото лето 7-3. Водство за актуелниот шампион на Македонија. Сега лична на Јаневски, на Дамјан Стојановски. Ако е од него, тоа е втор прекршок. Што може да биде проблем за составот на Работнички? Јаневски излезе на овој блок, за да го запри играчот што имаше дуплата. Негов втор фаул, а трет тимски за екипата на Работнички. Тоа се први проблеми, но за сега не функционира шутот на базата Скопје. Работнички полека влегува во ритам и пред се преклонаа тројка на Јаневски, кој што сега ќе игра со Дамјан Стојановски. Освојува простор, Јаневски успева да погоди. За него 5 коша поред. Резултатот е 9-3. Во петтата минута од средбата. Еве уште една што е продор на втор обрач Маријан Јаневски, класичен центар е. Повисок од Дамјан успеа да освои простор и потоа да реализира лесно. А во салата влегуваат и навивачите на Работнички, полека се собираат, така што можеби загоштинскиот состав во продолжение ќе му биде и полесно со поддршката од трибините. 5-0 направи Работнички, добие највисоки 9-3 за сега. Мека рака, еден убав шут и
Трет кош на Лестер Метфорд. Намалува на 9-5. Побрзо игра работнички во последните неколку напади, а и понатаму продолжува Кирил Николовски да го ополни кошот на доматините. За сега тешко оди одбраната на МЗТ против Николовски, па сега не успеа Младеновски, може би повеќе размислуваше како да забие од таа топка по секоја цена да ја смести во противничкиот кош, а токму тој сега играше последен со топката, што работнички ќе остане во напад. Мираковски ги распоредува своите соиграчи, се отвора Јаневски. Мираковски е мозокот на Мариндо Кузовски во теренот, во Белдрес. Костов, шут на Костов, доцнеше Вудар, втора тројка за работнички. 14-5. Точно на средина од првата четвртина, веќе значителна разлика, која што не станува двоцифрена, затоа што еве Вудар со неговиот прв погодок намалува на 14-7. Барем за сега работнички далеку по-конкретен. Чавдар Костов уште еднаш и нова тројка, убиствен шут. 3 од 3 имаат кошаркарите на работнички за 3 поена. 17-7. Во теке 6-та минута. МЗТ не може дефанзивно да се состави по оние две блокади на почетокот кои што ги направија Младеновски и Стојановски. Вудар. Одговор на Джеймс Вудар. Една ревија, прецизни удари од далечина на двете страни. И одеднаш 17-10. Мир продолжува и Караджовски. Тројка за тројка. Долго време им беше потребно на играчите на едната и на другата страна да влезат во ритм, па еве го сега и Дамјан Стојановски. Негов прв поен ќе биде значен и тој да биде во вистинскиот ритм. 20-12, она разлика од 10, што имаше два пати работнички, беше највисока во досегашниот текот на преварот. Сега контра, оди Метфорд, успева да погоди за него 5-ти поен. Предходно реализираше едно две слободни фрлања и два пати двојка за 20-14. По што ќе реагира Маринто Кузовски, ќе го повлече од игра Јаневски. На негово место Бојан Крстевски, кој што треба да биде трет кошаркар во ротацијата по обрачот на овој надпревара и натаму во сезоната, се додека Ѓорѓи Чековски не може да го даде својот вообичаен придонес. Експлодираа шутерски едните и другите, 4 напади поред завршува со тројки. Вкупно 5. Во досегашниот текот на преварот 4 се за екипата на работнички. Караджовски за Костов. Па блок направи Крстевски. Костов не успеа за два коша да ја продолжи шутерската ревија. Но која што работнички има 4 од 7 за тројка, МЗТ 1 од 3, но затоа пак сините се подобри кога се во прашање ударите за два коша, 5 од 8 што е добра реализација, наспроти 3 од 8 на тимот на работнички. Нешто повеќе од 3 минути до крајот на првиот квартал. Андреј Магдевски на теренот во редовите на МЗТ. Дамјан нема тројка, офанзивен скок Маслинко. И од одбојка коригира Андрија Бојич. Повлечен етниот американец, Метфорд го напушти паркетот. Затоа Магдевски е новиот плеја, Бојич е на местото на вториот странец. 20-16. 6-0 на МЗТ по највисоките 10 разлика на работнички. Заглави Бојан Крстевски и Бојич прави лична грешка. Само втор тимски фаул за играчите на МЗТ Скопје. Поставувајќи се Бојич, го принуди практично на контакт противничкиот кошаркар, тоа судиите го квалификува како дефанзивна лична грешка. Овој пат нема шут за 3 на Чавдар Костов. Се отвора Мираковски, на него Бојич. Огромните раце на Бојич, кој го попречија видното поле на најнискиот кошаркар на теренот, на плеот на работнички, нема погодок. Магдевски. Остана против Николовски. Магдевски. Тешка позиција и уште еднаш корекција со одбојка Андрија Бојич. 4 слични коша на Андрија Бојич, 2 поред.
20 спрема 18. 8 поена едно подруго за кошаркарите на МЗТ. Најатрактивниот поен на спротивната страна, асистенција на Мираковски и кош на Бојан Крстевски. Се реши до Кузовски на почетокот од овој натпревар да го остава Масликов практично да реализира да преземе еден таков ризик или пак да процени дека е тоа подобра варијанта. Масликов постигна само два коша, не реализира две слободни. Имаше уште неколку промашувања, сега со Бојич е поинаква таа ситуација. Па еве МЗТ фаќа приклучок по минус 10 на минус 4. А Мираковски е повлечен од игра за да му отстапи простор на Бован Стајич. Еве го влезот на удар крај Мираковски. Во кој што вториот прекршок го заработи Димитар Мираковски, веќе го исполнија помисот костинските играчи, така што на секој фал до крајот на овој прв период ќе има слободни фрлања. Удар го реализира шестиот поен, тоа е најпрецизен на надпреварот во својата екипа. А сега не и на надпреварот воопшто. Од проста причина што шест коша има Тини Коловски и Костов поредовите на работнички. Ке се врати Младеновски на паркетот на местото на Маслинко. Сега Младеновски и Бојич. Центарскиот тандем на Ѓорѓи Кочов. Соколов и Магдевски се на надворешните позиции. Од стартирите тука е Медфорд покрај Младеновски. Стајич. Па Костов. Крстевски, тој отвори добро. Со атрактивен поен. Шут на Караджовски. И падна оваа топка во рацете на Будар. Еве можност, може би има за тоа да изедначи, ако оди на завршница со тројка. Трк на Багдевски на влез. Стегна Крстевски да запре. Да врати една од оние две банани на почетокот на мечот. Магдевски. Бојич. Против Николовски. Бојич. Чекор назад. Повеќе од место успеа да реализира. За Бојич веќе шести кош, што е одличен ефект. Особено што немаше промашување, а од друга страна пак на овие шест коша дојде за краток временски интервал. Еве убава серија од 11-2 на МЗТ Скопје. Од моментот кога беше 20-10 за работнички, Кире Николовски мораше вака на брзини, истекуваше времето за напад. Еве простор МЗТ да поведе, Бојич не успеа. Но и работнички сгреши, така што повторно МЗТ ќе оди во напад. Скокна од клубата на домашниот состав, барајќи прекршок оваа ситуација. Иако мислам дека добра беше одлуката на судиите. Факторот Бојич го врати МЗТ Скопје во една ситуација кога работнички опасно се закани и направи 10 разлика. 6 поена едно подруго, па сега промашување на Младеновски. И тоа МЗТ имаше шут за преземање на водството кон крајот на првиот период. А многу веројатно на овој краток одмор сепак кошаркарите на работнички да заминат со водство. Стајич ќе држи топката долго, колку што е можно. До крајот практично. Такува сам Стајич и потоа паѓа. Успеа да додаде кон Крстевски. Излета таму удар и атрактивна блокада на Младеновски. Меѓутоа истече времето. Да видиме. Мислам дека арбитрите ќе ја прегледуваат снимката. На записничката маса се очекува моментот од акцијата на работничка. Печатокот ми беше дека е чиста блокадата на Младеновски, иако реакцијата на центарот на домашниот тим по свирката беше таков како да чувствува оти направил лична грешка. Меѓутоа истекуваше времето.
Па консултација сега на Милоевич и со луѓето на записничката маса. Две слободни прлани. Лична на Младеновски. Ако имаме време, може и да го погледнеме и во етер. Прекршокот на Младеновски, она што го гледа судиите. Има удар по раката. И тоа по раката со која што оди на забивање Крстевски. А не е спорно ни времето, точно една секунда до крајот. Трет кош, 9,5 е неговиот просек на предходните 4 надпревари. Се намести главниот семафор, кој што сега вели дека до крајот на првиот период има 20 единки, што е недоволно време, се разбира, за да Скопје да направи нешто. Останува да го сочекаме ова слободно фрлање на Крстевски. Не успева да реализира. 23-21 е предноста на екипата на Работнички, која што главно водеше во досегашниот текот на преварот, со исклучок на оној почетен период, со гледа дека веќе во третата минута Работнички ги постигна првите поени од слободни, а од игра реализираше на почетокот на четвртата. Клучен беше шутот за три поени, оние четири тројки што ги даде Работнички. Предноста што ја направи од 17, 7 и од 20, 10 во шестата минута, а потоа во продолжение мазата Скопје, предводено од Андрија Боич со 6 поени и со само едно промашување успеа да дојде до 2 напада за пресврт, откако не успеа да поведе, Работнички ја заврши работата со 2 разлика. Чиња на љубовта. Пелистерка. Одделот урологија е партнер на машкото здравје, а тимот на уролози овозможува безбедна и сигурна поддршка во грижата за здравјето на деца и возрасни. Брза и прецизна диагностика за уролошки проблеми. Искусен тим кој е специализиран за извршување на специфични уролошки интервенции и операции. Ние сме Жан Митрев Клиник. Чиња на љубовта. Пелистерка. Мазата Скопје има за нијанса по прецизен шут. По првите 10 минути од поле 45% реализација за 2 поена, 8 од 16, рамно 50% успешност. Една тројка од 4 шута, но и 4 промашени слободни фрлања. Од купно 6 Работнички без за нијанса, велам, Болш во шутот, меѓутоа постигна поголем број поени благодарение на 4-те тројки од 9 овида, 44% реализација, 36% успешност во шутот за 2, приближно израмнет двата тима во однос на скоковите, 13-12. Бројот во полза на МЗТ Скопје Аеродром во првите 10 минути. Нереализиран напад на почетокот на вториот период, пошто сега при овој влез на Магдевски, плеймейкерот на МЗТ Скопје
заработи две слободни фрлања. Прв фаул на Бобан Стајич, на поранешниот играч на МЗТ, кој што лани ги бранеше боите на Куманово и практично во пакет со Јаневски. Ова лето дојде во градски парк, а нешто порано уште во финишот на пролетната полусезона од претходното првенство од Куманово поработнички се приклучи тимот и Димитар Караджовски. 23-23, ова е само второ изравнување на мечот, поније 2-2, кој што беа во втората, односно во првата минута. Јаневски од оваа позиција даде една тројка во првиот период, еве уште еден шут, опасно е кога ќе биде оставен сам надвор од периметарот, во чувство тоа работнички, односно го чувствува тоа МЗТ најдобро на своја кожа со овој снајперски удар кој што го има Јаневски, две тројки од три обида до сега на меча. Фаул на Чавдар Костов, направен над Андрија Поич. Тога се обидува сега да направи предност во нападот МЗТ Скопје, а Јаневски е кошеркар кој што знае да погоди, го знаеме тоа и од предходните сезони кога го носеше дресата на Куманово. Сега Магдевски спаси оваа топка, па шутот на далечина на удар не успеа да погоди, но се борат играчите на МЗТ Скопје и на крајот Бојич од одбојка за негов осми кош. 6 од 8 те коша му се практично повеќе со одбојкарски потек. Костов не успеа да реализира тројка, останува на 6 поени, погоди два пати од далечина. А уште еднаш Будар, две промашувања поред за Будар. Со тоа што овој пат Крстевски не дозволи поениот втора шанса за противникот. А Костов на влез, ја испушти оваа топка, се е чисто. Тргнува напред Будар. Он Симоновски. Ревија на грешки, најдат и на другата страна. Да видиме дали ќе профитира работнички во оваа контра. 3-1. И успева со тоа што вади максимум практично. По овој поен на Јаневски, ќе има и дополнително слободно фрлање. Протестира Магденски, но еве го може би тој мал контакт кој што го овозможи на Јаневски да дојде до 10 коша. Ајде застане на линијата за слободно фрлање. Како во еден момент да падна во искушение Магдевски целосно да се тргне, да го остави противничкиот играч кој што јонака беше во полналет, едноставно без одбрана да ја заврши акцијата. Меѓутоа, моментот на колебливост очигледно се покажа погубен. Па, еве Јаневски, сепак без 2+1, затрпе неговата рака при дополнителното слободно фрлање. Излезе Магдевски, прв пат во игра во тимот на МЗТ на денешната средба е Марко Симоновски. Боич. Лесно крај Стајич, вади за Симоновски. Висок низок Боич, со лева, преку Стајич. Едноставно нема начин на кој што ќе успее плеймейкерот на работнички да го одбрани да нападот на 20 на сантиметри повисокиот играч. И пак Јаневски, овој пат без тројка. Останува на 10 коша, кога што има и Бојич. Неговото слободно фрлање беше второ промашено во редовите на работнички. МЗТ има 4 нереализирани пенали. Не влезе и овој шут оддалечина на Бојич. Па сега Караджовски. Еден побрз ритам на игра. Со рана завршница на нападите. И со поен уште еднаш на Јаневски. Негов 12-ти кош. Тој е прв стрелец на мечот. 10 има Бојич, Симоновски, негова позиција. Не успеа да реализира, па Крстевски ја прибра таа топка и во контранапад Стајич. Еве го работнички повторно на пристојна разлика. Ова е прв поен за Стајич. 31-27. 5 поени предност, тајмаут бара Јорги Кочов, затоа што не му се допаѓа начинот на кој што противникот лесно дојде до ова разлика, што може да биде значајна во едно овакво дерби. Дамјан. Не, Марко. Дамјан. Бојич.
Елбо, слушти се, дигни се, пас, разшири овде. Одма дай пас, али прво биди на пост, отвори се овде, примија, пас, пас, и овде бара го Марко Корнер, окей? Okay? Не остане со висок, ај ти Бојан Крстовски, со Дамјан Свит. Ало, не се станува, бе! Е, ба, ти! Не се не! Андрија Бојич и Марија Њаневски, тоа се двајцата кошаркари кои што му даваат печат тон на досегашниот тек од натреварот меѓу МЗТ Скопје, Аеродром и Работнички. Пет разлика за крилниот шампион по 3,5 минути игра од втората четвртина. По тајмаутот на Кочок, акција за МЗТ Медворд. Бие преку Костов и тројка на Медворд, осми кош. Ова е првата тројка која што ја постигнува кошаркарите на МЗТ Скопје. Тоа е. Една Будар, една Медворд. Ово двете четвртини по една тројка. Ова во вистинско време по тајмаутот на Кочок. И веднаш по враќањето на Медворд, кој што подолго не беше на паркетот. Сега одлична одбрана на Стојановски, му украде жива топка на Крстевски. Соколов веќе на шут, бие за три. Соколов кратко се виде дека не излета топката најдобро од неговата рака. Во контра Костов има фаул од Медворд. За Лестер Медворд прва лична грешка. Бугаринот Чавдар Костов имаше феноменални партии против МЗТ во минатогодишната сезона во оваа сала. А беше главниот фактор за победа и во оној втор меч од финалната плейоф серија, кој што го возможи на тимот на Работнички во 3-0, со максимални 3-0 да го добие финалето на плейофот. Денеска две тројки, беше нешто потивок. Еве го сега два пати прецизен од линијата за слободни кут, 8 коша, 34-30. Бојич, 12 поводок, толку што има и Јаневски на спомената страна. Се повеќе нападите МЗТ ги решава, ги финишира преку Андрија Бојич. Почувствува Србинот дека му оди денеска, дури се охрабри и на неколку шута од далечина, една штерде и за 3 поена. А Крстевски, петти поводок. Средина е од втората четвртина. Загубена топка и сега Костов ќе има лесна реализација за 38-32. Тоа е вториот двоцифрен кошаркар во редовите на Работнички. 10 поени, 12 има Јаневски, а сега важи овај кош на Андрија Бојич, кој што е единствен двоцифрен со 14 во редовите на МЗТ Скопје. А ќе има и дополнително слободно фрлање. Како го сграбчи Јаневски за адрес? Трета ручна грешка е ова за Јаневски. И тоа е проблем за Докузовски. Затоа дели совети на својот центар и го повлече од игра, се враќа Кире Николовски на паркетот. Прилично бесмислено на кошаркарот на кој што најмногу води и кој што е, би рекол, факторот на изненадување денеска. Инспирација за преостанатите во тимот на Работнички. Колку наивно да се заработат три лични грешки. Реализира Бојичи во дополнителното врлање. Од оваа позиција во сезоната на претходните 5 меча 72% за него. Минус 3 за базата. Николовски. Се обидува крај Дамјан Стојановски. Повисоке се разбере и го користи тоа Кире Николовски. Се обиде и Бојич да удвои. Меѓутоа беше предоцна. Ја изфрли таа топка центарот на Работнички. Па сега Симоновски. Се отвора Медворд. Еден на еден со Костов. Додавање Бојич. Добра акција. Симоновски од подобрачот. Не успеа да скокне, ниту да реализира, а не користи контра и Работнички. Останува плюс 5.
Колку што беше во оној момент кога Кочов бараше тајмаут на 32-27, сега нема да има минута. Одмор се разбира, но Маслинко ќе се врати во игра. А набрзо ќе биде и Вударт на теренот со тоа што мора да излезе Метфорд, сега нема друго решение за да останат тројца македонци на паркетот. А нема логика Боич да излегува, да не е Боич на паркетот. Работнички ќе имаше можеби двоцифрена разлика. Единствената светла точка во вистински елемент во тимот на МЗТ за сега е Андрија Боич. Другите како да влегува во некоја летаргија и пак сега Боич во перфектно додавање од Дамјан Стојановски. Меѓутоа, кога оди, оди и јасно, нема зошто да инсистира Кочов на некаква промена, особено што Работнички има проблем со одбраната врз Боич, како што има проблем на спротивната страна и МЗТ во последните неколку напади со додавањата во рекетот. Па еве Кирил Николовски доаѓа до 10 коша, два напада поред реализираат играчи на Работнички преку Николовски. Некако се стандардизираше оваа разлика од 5 поена. Пак Боич не може до бесконечности тој да поводува, а потоа Маслинко не успеа да спаси. Сега ќе отвори малку Боич, ќе се врати Младеновски на теренот, а на надворешните позиции кај МЗТ ќе бидат Метфорд и Бударт, како што беше и на почетокот на средбата, повлечени и Симоновски. Ниту Симоновски, ниту Соколов не успеа да се наметнат. Симоновски промаши два шута, Соколов мислам дека само еднаш биеше, не придонесува, ама никако во офанзивниот дел од играта на МЗТ Скопје аеродром. Ги бара вистинските формули Ѓорѓи Кочов со тоа што предноста се уште на страна на Работнички. Стајич. Прави блок Крстевски, Стајич го користи тоа за шут за тројка, може би избрзано. Па сега Дамјан Стојановски, оди на влез, има лична грешка. Стајич реагира кон судијата Панов. Кога би за ваква реакција? Би можел да добие и техничка, иако... Може би она влечење мало предходно со десната рака кога функционира судиите. За Дамјан да изведе две слободни фрлања. Два поена само за Дамјан Стојановски од сегашниот текот на преварот. 14,5 е просекот во нашиот шампионат, што е втор стрелец на екипата. Зад Маслинко, а нешто повеќе од Метфорд за половина кош. Вообичаено, Дамјан Стојановски е еден од најсигурните изведувачи на слободните фрлања во редовите на МЗТ Скопје. До сега 15 од 17. И не е изненадување што реализира во првиот обид, за него тоа е трет кош. Сега не успева да погоди. Петто промашено слободно фрлање за МЗТ Скопје. А плюс 4 е разликата за Работнички на 2,5 минути до крајот на полувремето. Навлез Костов. Па е го Мираковски, кој што се врати во меѓувреме во игра на местото на Стајич. Погодува тројка за Димитар Мираковски. Ова е прв кош, шеста тројка во редовите на Работнички. Не успеа веднаш да врати Метфорд. И повторно се заканува Работнички дека може дори да стигне трет пат до највисоката разлика од 10 коша. Во цифрена предност. Мираковски. Овој пат нема шут за 3. Николовски, Гараджовски. Сега тој ќе бие од зафинијата 6.75, обид на Чавдар Костов за офанзивен скок. Топка за МЗТ. Ѓорѓи Кочов ќе мора да бара решение за тоа како ќе ги завршуваат нападите неговите играчи на паркетот. Особено што сега по петорката го нема Андрија Боич. 8 од 10 имаше обидот за 2 поена. Една импресивна реализација во шутот од поле, еден неуспешен обид за 3 имаше српскиот крилен центар, а не може Вударт да се најде себе си.
Откако одиграа сосема солидно Поентерски во првите неколку минути од натпреварата. Николовски опкружен со двајца играчи. Фаул на Метфор. Ниту Младеновски, ниту Маслинко беа во рекетот, оставен беше Кирил Николовски, опкружен со Стојановски и со двајцата американци под коша. Двојца кошаркари со двоцифрен ефект во редовите на работнички. Јаневски 12, Костов и Николовски по 10 коша, Бојиќе најефикасен на мечот со 17, Николовски ги промаши двете слободни. 100 секунди до полувремето. Метфорд, добар блок од Маслинко. Метфорд, назад за Маслинко. Ајде сега повторно, втора шанса. Меѓутоа времето минува против Николовски. Метфорд, тешка позиција. Самиот се доведе во невозможна, би рекол, изнуди. Нови 14 секунди Младеновски, а потоа по тој опанзивен скок, фаулиран, ќе изведе две слободни фрлања центарот на МЗТ. Личната ја направи Димитар Караджовски. Два напада имаше работнички за предност од 9, може би и 10 разлика. Младеновски сепак реализира, ова се негови први кошеви на надпреварот. Магдевски повторно, назад на паркетот на местото на Метфорд. Караджовски. Поповика Јаневски, кој што е одново во петорката. Мираковски. Вие Мираковски. Непрецизно прифати Младеновски. Конечно малку доминација и дефанзивен скок до израз. Удар. Младеновски. Имаше позиција за шут, се определи да пројдува кон Маслинко. На крајот удар. Малку средно, откако топката заврши во неговите раце. 45-42 и тајмаут. Сега бара Марин Докузовски. Непосредно на 46 секунди 8 десетинки до крајот на полувремето. На љубовта. Пелистерка. Операциите на абдомен се рутинска пракса во нашата болница. Кај нас се изведуваат и лапароскопски операции, минимално инвазивни, но со максимален ефект, како и одлично време на опоравување со минимален болнички престој. Ние сме Жан Митрев Клиник. А за тоа е потребен
Прв брз напад. На 45-42. Работнички е близко да го добија ова прво полувреме. Да видиме, ќе се бара Костов. Мираковски. Па Каражовски. Изнегува Костов. Шут за тројка. Успева да погоди. Плано дава резултат. 13-ти кош за Чатар Костов. Седма негова тројка. И да видиме сега разликата меѓу двата семафора е 5 секунди. Магдевски. Прави блок Бојич. Магдевски на влез. Лесно положување за Андреј Магдевски. За него четврти кош. Прв од игра. Мираковски уште 2 секунди. Се обиде да додава. Маслико пресече. Не може да погоди една ваква ситуација. И 44-48 стои на семафорот. Тоа е резултатот по првото полувреме на дербито на македонскиот кошаркарски шампионат. Две изравнети четвртини во кои што главно водеше Работнички, а ги доби со по два разлика. 23-21 првата и 25-23 втората. Имаше и разлика на два пати од 10 коша во првиот период, па и на крајот на плус 11 слободни фрлања, промашија 5, а играчите на Марин Докузовски не искористија 3 од 8-те изведени слободни фрлања. Почнува третата четвртина со напад на домашниот состав. На паркетот во сини дресови се Магдевски, Симоновски, Маслинко, Бојич и Дамјан Стојановски. Без ниту еден од двајцата американци, домашниот тренер Кочов, Мираковски, Крстевски, Николовски, Караджовски и Чавдар Костов се во петорката на екипата на Работнички. Лична грешка на Бојан Крстевски, контакт од задгрб со Андрија Бојич, најефикасниот играч на надпреварот и убедливо најзабележителниот поединец во екипата на МЗТ. Даде 17 коша со реализација на шутот од поле 80-100. Стојановски, Маслинко, фаул на Мираковски. Трета лична грешка за стартниот плеймейкер, за искусниот диригент на играта на Работнички, уште од средината на втората четвртина. Кај Работнички во слични проблеми е и Маријан Јаневски. Моментално не е во петорката, меѓутоа во еден дел од мечот беше најнепријатното изненадување за МЗТ Скопје во книговите, кога беше прв стрелец со 10 потоа и со 12 коша. Симоновски немаше позиција за шутно, затоа Маслинко бие за 3, не успеа Бојич да ја остори офензивен скок, две потоа фаул на Симоновски. Обидувајќи се да му ја одземе топката, да му попречи на Чавдар Костов да ја прифати. Без кош за МЗТ на отворањето на третиот период. По-колективно некако настапуваат кошаркарите на Работнички во досегашниот текот на преворот. Збирот на поени го покажува тоа, па и оние што влегоа од купата, иако според статистиката повеќе поени во тој сегмент за МЗТ, поради тоа што Бојич беше резервист, да е најпрецизен со 17 коша до сега. Ајде го Мираковски. Еден карактеристичен обид за него, него шести поен. И веќе осма тројка за Работнички од 17 обиди. Тоа е рече се 50% реализација. На другата страна брза циркулација на топка за кош на Бојич. Него 19. Го надмина просекот, кој што е вообичаен за него, од 9 коша во надпреварите од домашниот шампионат. Многу одамна, уште во почетната фаза од надпреварот, откако влезе подошно во игра. Успет за Работнички. Непрецизен шут за тројка. Па сега Магдевски. Потребно му е ова на МЗ да скопи една ваква иницијална каписла шутерско шоу. По една тројка во трите четвртини за МЗТ. И разликата е само два коша. Додавање за Крстевски. Останува на 5 поени. Успеа да прифати под рекетот. Па Дамјан Стојановски. Од него се разбира се очекува повеќе во првиот дел. Покрај Бетфорд и Вударт. И Бојич беше на потребното ниво. Лична грешка Крстевски, за него втора.
šutne, onaj prethodni šut na Magdevski, ostane daleko od njega Mirakovski, koji iskoristi to, a Magdevski podaleko od 7 metrina uspeja da ga postigne ovaj pojena svega. Jedno može biti nekorektno dodavanje od njega za Simonovski, koji što ne uspeja da prihvati topka. Simonovski, Damjan Stojanovski je potrebno da vleza dvo jedan posakovan ritam za Mazda Skopje, da ima poveće perspektiva na ovaj natprevar. Svega Nikolovski prihvatja. Odina završnica protiv Masnikov. Nikolovski treba da realizira za izbori nekako Masnikov, potla i Simonovski, Magdevski za ova topka. Masnikov od mesto. Otvrno promašuvanje za nego. 1-4 po prvi odel svega. 1-6 po udarite od pole. Propusti šansa Mazata da izravni. A i ušte jedno grešno dodavanje ili greškavo napadom, ne mora da je dodavanje na košarkarite na Mazata Skopjevo serija. Pa Mirakovski se obiduva to da go kazni. Ovoj šut je prekus. O fazu od nadprevorot sme koga jedite i drugite nekako se dekoncentrirani. Ovo je tret napad na Mazata za izravnuvanje, može bi i za prezemanje na vodstvoto. Фаулираше Караджовски, но не беше на шут Дамјан Стојановски. Четврта тимска лична за работнички во оваа трета четвртина. Нешто повеќе од 3 минути измина од неа. Стојановски упобегна на Костов, фаул на Бугарино. Две слободни падања за Дамјан Стојановски. Во бонус работнички. Мазата има само еден прекршок во третиот квартал. Два пати беше нерешено. 2-2 и 23-23 на почетокот на вториот период. Два пати по едно слободно фалање реализира Стојановски. 50-51. Фал на Симоновски. Невнимание. Настојуваше Костов да се ослободи од него. И потоа при движењето во поне се создава противничкиот играч. Речиси 10 минути е на паркетот Симоновски. Еден единствен шут и тој непрецизен, невообичаено за Марко Симоновски. Ќе уфрли Костов, кој чекаше Караджовски. На него Дамјан Стојановски. Блок на Крстевски, 2-2. Ќе мора да извади назад. Караджовски, кратко прво за Николовски и сега отворен шут за Стајич. Тројка на Бобан Стајич. На тивкиот Стајич, кој што се прикраде ја освои топката откако го замени Мираковски и еве сега го носи работнички пак на 4 разлика. Ова беше 9-та тројка за работнички. Стојановски, убаво го излета, исти тира против Костов. Конечно Стојановски да погоди од игра. 6 коша. 52-54. Караджовски. Остана да лежи Стојановски, што се жали на повреда и ја прекинуваат арбитрите играта. Прва тројката на Бобан Стајич. Па потоа поените на Дамјан Стојановски. И сега моментот кога незгоден удар заработи Стојановски по дуелот со Караджовски. Се соочија неколку играчи на Мазата Скопје со повреди од почетокот на сезоната. Аба два лигата е добра за тиму да влезе во што подобар ритам. За разлика од работнички кој што паузираше во предходната рунда беше слободен, па практично две недели беше и без надпревар пред ова дерби. Но од друга страна пак може би и свежината ќе биде значаен елемент. Останува разликата од 4 коша. Караджовски, блок на Николовски, па сега и на Крстевски. Караджовски,
od polu distanca ne uspeja da realizira, padne ova topka Borace Tena Pojić. To treba neko da primi. Konečno udar. Protiv Bojan Krstevski da se reši da igra nizog visok situacija. I od sve ova Rabotnički Gjodivo napad. Nekoliko akciji bez ideja kaj Mazata Skopije i Kočevke mora da reagira, kje go vraća Gladenovski, a se vraća na terenu ti Metford. Povrećen je Bojić. Dalje dva koša u ova faza. Sovkutno 19 je najefikasen na nadprevarot. No se razbira i ne može da se očekuva postojano koga je na parketu da vidimo polni element. Kje mora i nekoj drug da prezeme. Predmah u toga gostori Damijan Stojanovski, premoku za Mazata Skopje da ja vrati prednosta na svoja strana. A Mladenovski koga беше не во игра, 4 пати биеше од воле и не реализираше ниту еднаш единствените два коша му се обвинијата за слободни продања. Има 7 скока до сега Любомир Младеновски. Метфор. Побараше удар, го понајде Маслинко, се изнашутира до сега и еве тројката што ја бараше од подамна. Негов петти погодок. 55-56. Повторно минимална предноста. Крстевски. Нема тројка. Офанзивен скок. Николовски. Фаул од Маслинко. Меѓутоа не успеа да изнуди ситуација за 2+7. Упадна враце оваа топка и потоа Маслинко поставувајќи се со левата рака крената. Го направи прекршокот кој што за него е прв. Не слободни првања за Кирил Николовски. По првото полувреме три не реализираа слободни кошаркарите на Марин Докузовски. 11-ти погодок за Николовски. Еве и 12 коша за поранешниот играч на МЗТ. 55-58. Тука е близко МЗТ, меѓутоа Работнички не дозволува резултатот да премине во полза на противничкиот тим. Делуваше неколку пати неорганизирано и несинхронизирано тимот на МЗТ. Токму во моментите кога беше во негатива од 2 или од 3 коша, имаше и напад при тоа. Лестер Метфорд. Стајич му допушта без голем проблем да препрли во противничкото поле. Али сам, па удар по налет. Шут со наскок. Со лева е исфрли таа топка. Не погоди, меѓутоа невнимателни играчите на Работнички во дефанзива. Ќе се врати Јаневски во игра на местото на Крстевски за тоа што би требало да биде внимателен во продолжение до крајот на овој период барем. Поради оние три прекршоци што долго ги влече во надпреварот. Три фаули кај Работнички има и Мираковски. Маслинко. Силен притисок на топка сега направија играчите на Работнички. Стајич во прв план над Метфорд, кој што шутира од место, не успева да погоди. Сега удар, се одби оваа топка до него. Еве наградата, трето изравнување на надпреварот, Джеймс Удар. 11-ти кош, петта тројка во надпреварот за МЗТ Скопје. По 2-2, 23-23, сега 58-58, трето изравнување. Еве го Караджовски, еднаш враќа. За него втора тројка, шести поен, 10-та во редовите на Работнички. Повторно брза кошерка со влез на Метфорд и обид да се пронајде Младеновски во рекетот. Пошто Маслико ќе биде повлечен за да му отстапи простор на Дамјан Стојановски. И сега ниска петорка на МЗТ. Двајца американци на бековските позиции, Симоновски и Дамјан Стојановски. Симоновски од корнерот. Може да реализира. Како да не е дојден се уште на преварот Марко Симоновски.
A postojano je na igu igra do treta da će proti Janevski. Stajić, pa Nikolovski. Je Janevski, jedan karakterističan, može bi netipičan košarkarski šut ima Janevski, međutim ubistven za protivnicite. Njegova treta trojka 11-ta za tim od Narabotnički i od 58-58 Rabotnički pravi 6-0 sa dve trojke, Kerađarski Janevski go za da ne realizira i pak nov nalet, ovaj pa faul na Čekuri se dosudili, nemaše prekršok i zato... Me ponese reakcijata na Stojanovski, koji što sam pomisli da je bude suden faul. A pa Kiril Nikolovski je nezadovoljen od toga što sudijite procenija deka se je čisto u ova situacija, zato što Rabotnički na brzina propušti šansa na ovaj plus 6 da dodade ušte dva poena i da se dobliži do najvisokata razlika. A predmalku zona trojka na Budar, mazata dojde do rezultatska simetrija. Sega prekršok od Kire Nikolovski nad Mladenovski во борба за позиција. Еќе го исполнија бонусот играчите на Работнички, ова ќе бидат две слободни фрлања за Младеновски, а за Николовски е втор фаулот. Младеновски до сега има пет коша, даде не пет, два коша, даде две слободни фрлања. Таа тројка беше на Маслинко, кој што исто така имаше пет поени. И тешко му оди со класична центарска игра. Па сега и го промаши првото слободно фрлање, само што помисли МЗТ дека воспостави рамнотежа. Работнички голоди домакинот со две тројки едно по друго. Пет разлик. Јаневски, очекаше Караджовски. Костов. Јаневски, пак шут. Еве, неверојатната лева рака на популарниот мачка. 18 коша, 12 од нив постигнати со прецизни удари од затинијата. 6-75, беше 58-58, серија 9-1, прави Работнички, тајм-аут за Ѓорѓи Кочо, што друго? На љубовта. Пелистерка. Во ортопедската хирургија сме препознатливи по употреба на најсовремени методи кои го забрзуваат оздравувањето дури и кај пациенти со потешки дијагнози. Врвните ортопеди се специализирани за рутинска изведба и на артроскопски процедури и минимално инвазивно решавање на проблемите на рбетниот столб. Ние сме Жан Митрев Клиник. Да се грмне, да се подвигне. Да, зависи во која фаза и со која цел. На 8 разлика за Работнички, на 104 секунди до крајот на третиот период потребно е нешто што ќе ги размрда кошаркарите на МЗТ Скопје, што ќе донесе еден стабилен период во продолжение од овој надпревар. Се обидува агресивно во одбрана кошаркарите на Работнички, поставуваат и зона. А сега Метфор.
на потек е МЗЦ. Дамјан Стојановски од негова позиција во вистинско време. Прва тројка за Дамјан Стојановски, ова е добра четвртина за него. Затоа што има вкупно 9 поени, од нив 6 во оваа фаза од средбата. И тројка во вистинско време кога истекуваше времето и требаше некој да преземе одговорност, тоа го стори капитенот Караджовски. Висок низок ситуација против Младеновски. Тргнува Караджовски да влез, се наби таму во центарот на МЗТ, кој што ја подели втората банана на овој надпревар. Целути до Кузовски. Еве зошто. Ова беше ситуација што Кузовски очекуваше Караджовски да ја претвори во најмала рака, во добра асистенција, во отворен шут, ако не во целосен влез, како што го стори тоа сега Петро. Негов 10-ти поен, прво вториот дел. Уште половина минута до крајот на третата четвртина. Јаневски, Николовски, чека топка Јаневски, има против себе двајца подниски играчи и фаулот е од Дамјан Стојановски. Не од Метфорд. Трета лична на Метфорд биде Терзиевски. Магдевски ќе го замени Метфорд. Топло-ладно денешното издание на американскиот плеймейкер. Магдевски на негово место, значи 22 секунди уште до последниот мал одмор на денешниот меч. Стајич и Јаневски. Презеден Младеновски, Стајич. Караджовски подпошел за Јаневски. Две слободни за Маријан Јаневски. Фаулот на Магдевски. 8 секунди до крајот. Се е јасно, очигледно. Добр прекршок за Андреј Магдевски. Јаневски е најефикасниот кошакар на работнички со 18 коша. Бојич остана на 19 на спортината страна. Сега второ промашено слободно пролање. Еве го 19-тиот поен на Јаневски за плюс 4, како што беше и на влезот во овој трет период од надпревара. Уште 7 секунди. Метфорд. Излезе Николовски на него. Па Симоновски шут за тројка, успева да погоди, значајна тројка за Марко Симоновски. Негов прв поен, седма тројка за МЗ Скопје, четврта, односно петта во овој период. И 68-67, само поен предност на крајот на оваа четвртина за екипата на Работничкија. Ја почетам во 28-та минута на 104 секунди до крајот, беше плюс 8, 67-59, што значи дека од тој период само она слободно на Јаневски беше единствениот кош за Работнички, а противникот даде 8 поени. Чиња на љубовта. Пелистерка. Одделот Урологија е партнер на Машкото здравје, а тимот на уролози овозможува безбедна и сигурна поддршка во грижата за здравјето на деца и возрасли. Брза и прецизна диагностика за уролошки проблеми. Искусен тим кој е специализиран за извршување на специфични уролошки интервенции и операции. Ние сме Жан Митрев Клиник. Thank you.
Причиня на любовта. Пелистерка. Постигна 4 тројки. Две од нив во оваа трета четвртина. Речи си едно по друго. Марјан Јаневски. Првото име во редовите на работнички денеска. Човекот за кого мозата нема соодветно решение. Минимална е резултатската разлика во полза на работнички, откако третата четвртина беше првиот период на денешното дерби, кое што му припадна на домашниот состав, на вице-шампиона. 23-20. Ги добија Аеродромци третите 10 минути. Со 68-67 за работнички се влегува во последниот квартал од надпреварот. Со напад отвора тимот на работнички. Јаневски до Стаич. Мираковски подолго е надвор од игра. Еве го Јаневски преку Стојановски. И понатаму со Дамјан Стојановски на позиција 4 екипата на МЗТ Скопје. Вударт. Напад за преземање на водството. Вударт, фауло, Чардар Костов. Две слободни фрлања. Точно по половина минута од овој период. Во најава уште една долга кошаркарска вечер. Резултатот тесен. Сите услови се исполнети за неизвестна завршница на ова 145-то вечно кошаркарско дерби. 68-68. Четврти пат резултатот е изедначен. Десетти погодок за Вудар. Вториот, односно третиот двоцифрен во редовите на тимот на МЗТ. Нема водство. Караджовски. Јаневски. Висок низок против Вудар. Јаневски еднаш, па уште еднаш. Фаул на Вудар. Се чудат кошаркарите на МЗТ. Очекуваа лична во напад, особено при онај прв налет на Јаневски. Во овој момент. Овде веќе има фаул секако. И повторно Марјан Јаневски. Два од три од оваа позиција. Еве го 20-тиот кош. Не успеа да дојде до 21-виот и овој елемент. Слободните фрлања може да имаат значајна улога во продолжение од средбата. Дамјан се обидува на втор обрач, кој проследи се до тоа Кире Николовски. Па Вударт. Повторно против центарот на работнички, одлична асистенција и лесен кош на Любомир Младеновски. Негов петти поен, води МЗТ, 70-69. Се обидува Јаневски, повторно за тројка, 23-ти поен, Марјан Јаневски. 72-70. Кратко траеше радоста и ова водство за домашниот состав. Но еве уште една тројка, сега Симоновски. Он со самодоверба понаа тројка во завршните моменти на предходната четвртина. Јаневски уште еднаш, шутерско шоу, револвераши на едната и на другата страна. Јаневски 26 коша. Сам против сите на играчи на МЗТ, кога станува збор за шутот од зафинијата 6-75, Марјан Јаневски. Прекршок Стајич сега, затоа што не се реши Метфорд да го продолжи ова шутерско шоу. И тоа шоу со кошеви, не само да се завршуваат без идено акциите. Метфорд. Лесно покрај Стаич, удвоен, мораше да вади. Симоновски, Симоновски! Примира Јаневски. Нема МЗТ кошарка, кој што во континуитет ќе држи шутерско ниво. Нервоза меѓу Николовски и Симоновски, двајцата некогашни соиграчи. Играчи.
Evo je odavde počna se. Povlečen Mladenovski. Samo se Bojić. Visok. Otvorno mzad. Niso Damjan, niso Marko Simonovski. Pokraj Magdevski i Vudar. Nikolovski. Стапна со левата нога Бугаринот на страничната линија од игралиштето. МЗТ повтора на баре израмнување. Симоновски. Магдевски. Влез покрај Николовски. Не успеа да реализира. Па сега Стаич стигна да затвори, да го сопре тој прв бран. Магдевски излета Вудар. Стаич. Без поен инсистираше на оваа индивидуална акција. Удар. Магдевски, Симоновски, од десниот агол, Симоновски! Три тројки, долго се чекаше неговото будење. Еве го сега третото водство за МЗТ Скопје во последната четвртина, 76-75 на 6-34 до крајот тајмаут за Марин Кокузовски. Солку постигнати поени обично завршуваат натпреварите меѓу овие два тима, така беше отприлика во финалето на плейофот пред неколку месеци. Ќе биде ова далеку поефикасно дерби, можеби со најмногу постигнати поени во последните неколку сезони. Јаневски против Дамјан Стојановски. Излезе Бојич, меѓутоа недоволно да го оневозможи овој Јулиш на Јаневски, кој што безмилосно го полни кошот на екипата на МЗТ Скопје. Ова промена на водството. Плацкалка во, лишалка во последните неколку минути. 6 минути до крајот. Магдевски. А Вудар. Моли на влез. Вади за Дамјан. Догодова тројка. 10-та за МЗТ. Работнички има 14. Дамјан 12 коша. Се разбуди во ова второ полувреме капитенот на МЗТ. Два разлика. Но сега за сините. Мираковски. Сега е потребно кај работнички некој друг да повлече, освен Јаневски. Може би е тоа Чавдар Костов. Додавање Стаич. Односно, Караджовски не успеа да поводи, па офанзивен скок. И кошеви за Јаневски уште еднаш. 6 од 6 има тројки. А три промашувања за два. Извонредниот Јаневски денес. 11 од 14 се вкупно од игра. Магдевски одржува ниво за ново водство. 81-79. Точно средина од последната четвртина. Мираковски. Костов, далеку Симоновски. Костов го користи тоа што неговиот чувар го стави небранет простор. 15 тројки за работнички. А за Чавдар Костов ова е прв поен во второто полувреме. Имаше 13 во првиот дел. Сега тројка за предност на гостинскиот состав. Ој прекршок на Караджовски. Или на Мираковски. За Мираковски. Четврта лична грешка. Ова е тројката предходно на Костов. Прв играч со 4 фаули на преварот кај работнички е Мираковски.
сега добар во одбрана Јаневски. Не само поради оние 30 коша во напад, еве сега го запре Бојич, кој што е речиси невидлив во вториот дел, со само 2 поена од вкупно 19 за него. Циркулира оваа топка на крајот Крстевски и со многу среќа треба да биде работнички во напад. Не. Судиите велат дека не играл последен Дамјан. Беа категорични во прв момент, иако се погледна Терзиевски Милоевиќ. Нова шанса за Мазата. Добиваме впечаток дека секој надпревар може да биде решавачки. Има уште многу да се игра. Симоновски оди по уште една тројка. Марко Симоновски. 12-ти поен. Се разбуди зверот во Марко Симоновски. Една тројка на крајот на третиот период, три во последната четвртина, втор пат во овој завршен период, МЗТ има два разлика. 84-82, Караджовски за Јаневски. По кој знае колку време промашува, меѓутоа и 14 нови секунди. Ја казни неприсебността на МЗТ по домашниот кош, колку наивен излезе тука Бојич, овозможувајќи му на помладиот, но многу побрз Мираховски, да се прошета и да го забележи овој осми погодок за израмнување. 180 секунди до крајот, 84-84. Удар. Останува МЗТ во напад. Вара до Кузовски да погледнат снимка судиите, да се убедат во исправноста на одлуката и сега ќе ја бараме оваа последна ситуација, тоа е ова сега што ја видов, јас мислам дека играше последен со топката Бојан Крстевски. Но да погледам тука уште еднаш арбитрите, ќе се уверат судиите. 84-84 е. Навикнавме да го гледаме составот на работнички главно во предност на овој надправар, така беше. Речи си 30 минути, но еве на крајот за дербито да има вистински сјај, да биде и резултатски неизвестно. Мазата во напад. Веројатно најбезначајниот надпревар од многуте кои што овие екипи ќе ги одиграат во текот на долгата сезона во наредните 6-7 месеци. Меѓутоа набојот е огромен и секако желбата за триумф овде. Ала понеделничка вечер можни се и дополнителни 5 минути, зошто да не. Метфорд. Бие Метфорд. Нова шанса. Симоновски. Запира и неговата рафална стрелба. 2,5 минути уште до крајот. Мираковски. Неговото искуство драгоцено во пресудните моменти и покрај четирите лични грешки. Костов го навлече Метфорд на контакт. И слободни фрлања. Искусно од Шалдар Костов. 16 коша до сега, 4 тројки, 6 има Јаневски, 2 Караджовски, 2 Мираковски и една Стајич. Тоа се 15 тројки за работнички. Ова не е тројка, но се 3 слободни фрлања за Шалдар Костов, кој што оваа сезона има 10 од 15 до овој надпревар, а на овој меч 2 од 2. Негово прво промашување од пенал линијата. 17 поен. 2 минути и 19 секунди до крајот. Гледате, предстои една интересна завршница. Плюс 2 за работнички. Тајмаут бара Ѓорги Кочов. Велам, ова е период кога секој напад, секој потек е значаен и може да влијае на конечниот резултат.
Врачиња на љубовта. Пелистерка. Операциите на абдомен се рутинска пракса во нашата болница. Кај нас се изведуваат и лапароскопски операции, минимално инвазивни, но со максимален ефект, како и одлично време на опоравување со минимален болнички престој. Ние сме Жан Митрев Клиник. Чиња на љубовта. Пелистерка. Ако човек играме три за даме, дајма. Каде ваму? Пет. Дамјан. Марко. Джейми. Пас, пас. Флер блокада, дриблинг, пас овде. Искочи овој играч, пас овде. Дали ви е јасно? У обрана, дон свич. Имаме уште еден фаул. Свича и ако си у лоша позиција, направи фаул пред да биде за шут. Опасен, дали е јасно? После тоа, ако ќе влезем у зона, веќе нема свич. Идеме флер. Само со Марко на 4 и со Дамјан ќе свичам. Дали ви јасно? Хајде! 1, 2, 3! Езете! Влетка! Цело второ полувреме го игра Георги Кочов со еден висок играч, Владеновски или Боич. Со Дамјан Стојановски и со Марко Симоновски постојано во игра, Дамјан на позиција 4. Два десет до крајот. Стојановски. Навремено додавање за Боич. Излета кошаркарите на работнички, ново изремување. 86-86. Ова е само четврти кош на Боич во второто полувреме. Врв по последниот период. Ираковски. Напамет ја истрвива топка. Напад за МЗТ. Наводе во добро поставениот Марко Симоновски му побег на топката, не ја изконтролира најдобро. Те сакаше сам да завршува, туку да проигрува за Чавдар Костов. Еве, уште еден нереализиран напад во клучни моменти за работнички. Будар. Веднаш го Караджовски, уште 8 секунди за оваа акција. Натаму Будар, сега проблеми за него, па Дамјан Стојановски, 3 секунди, ќе мора да вара позиција за шут, го прави тоа Дамјан, не погодува, паѓа топката по рацете на Мираковски, работнички ќе одима напад, а за среќа на МЗТ Скопје, Магдевски го изблокира ова додавање од Мираковски за Костов, пошто веројатно ќе имаше, може би, чиста контра, најмалку за прекршок и за две слободни фрлања над кошаркарот на работнички. МЗТ ниту еднаш немаше поголемо водство од два разлика. И тоа еднаш на стартот од мечот и два пати во последната четвртина. Работнички доминантен во речиси целиот меч. Мираковски. Авантуристички, но Мираковски! Зверски шут на Мираковски. За кој што нема лек. Ако топката тргне по вистинската траекторија кон кошот. Последна минута, 89-86, фаул на Стаич. Може да сгреши една топка, но прекрасен проектил на Мираковски за плюс 3. Може да сгреши една топка, но прекрасен проектил на Мираковски
за плюс 3. Многу значајна тројка кога е во прашање последната минута, затоа што ќе ги става под притисок постојано играчите на МЗТ да вратат на ист начин. Ова беше четврти тимски фаул за Работнички и тоа е податок што значи. Дамјан Стојановски, па Симоновски, оди на влез, додавање Магдевски за тројка, не успева да врати. Еве зошто е таа тројка значајна на Мираковски, затоа што ги натера едноставно играчите на МЗТ да мислат да завршуваат со удар од далечина за изравнување. Ако Работнички сега реализира, а има уште 10 секунди за напад, веројатно тоа ќе биде крај. Карачовски. Додавање за Стајич. Уште 2 секунди. Стајич го погоди нога Магдевски, но измина времето за напад. Има 15 секунди за МЗТ. Разликата од 3 коша стои. Тајмаут ќе има за Ѓорги Кочов. Имаме фаул, дозволуваме шут! Идеме од тоте, прес брекер! Джейми! Андреј! Марко е овде! Дамјан е овде! Хендов! Идеме Марко, у дабал! Pick and pop за Марко, Джейми! Pick and pop за Марко! You are here! And come here! Yeah, you are with the ball. Okay, in the other side, in the other side. Cut, pass, hand off. If we play double, it is your Tuka. Or try to penetrate to end one, to make end one. Okay, or pass to Marco. Pick and pop za Marko Simonovski. Работнички сега има можност и да прави прекршоци, да дозволи да истече некоја секунда и да направи фаул за да нема шут за тројка. Туку слободни фрлани на тој начин да се обиде да го изеде практично времето да ги стопи овие 15 секунди до крајот на надпреварот. Ќе видиме како ќе го изгледа тоа. Удар пренесува. Покрива Караджовски, ете го странично Симоновски, шут на 7 секунди до крајот, нема тројка, прифаќа Стојановски, еве го фаулот над Дамјан од Чавдар Костов во бонус Работнички, на 4 секунди, 8 десетинки до крајот, две слободни фрлања за Дамјан Стојановски. Е, сега две значат. Кусок од 1 поен за МЗТ, доколку ги погоди двата шута Дамјан Стојановски. Транзицијата веројатно не беше најсоодветно изведена. 8 секунди им треба на кошаркарите на МЗТ за да ја достават топката во рацете на Марко Симоновски. Тој веднаш да се крене на шут за 3. Ако нешто е добро по неговото промашување, фактот што освои топка Младеновски за нов напад, па потоа Дамјан Стојановски изнуди прекршок. Доаѓа ли може би предвид сега намерно промашување, па на таков начин барање на шансата, ризик би значило тоа само по себе, но секако е проблематична позицијата на МЗТ. Два разлика. Ги реализира двете. Иако, веројатно, не сакаше ова второто, сакаше да погоди табло обрач, па да се одбие таа топка, подалеку од центрите на Работнички, а беа и Крстевски, и Јаневски, и Николовски таму во рекетот, и сега тајм-аутот е за Работнички. Плюс 1 за гостинскиот состав. Пите, они ке знаат дека тебе ќе те... Не да се, ти од овде вака на тој. Ше не вава? Ева, ти од тука вамо да ќе. Ти, Чавдаре овде, не, Чавдаре ти искривај топка. Добро? Е, ти си од негате од четвор. Еме, ама со Мачки и со Кире заедно ке играм, без Стајч. Браво, без Стајч. Слушай, ба, еј, Чавдаре, ти си овде. Значи, биде, ти од овде утрчаваш. Караджа, од овде излегаш да примиш. Кој изведува? Чавдар! Не, јас сам учош. Јас сам тука. Не, ти изведуваш. Ти изведуваш се, двајца ви се. Слушай, ба, еј, Мачки.
Ako ne može da je primi ni, ni Karadžar, Kira iskoči, da Kira iskoči, pojavi se. Ajde, padna dogovor koji ti izvede, koji će primi, koji će dodava. Pomalku od 5 sekundi. Može li MZT da spreči prvo dodavanje? Kako je eventualna najgolema nadež za potoa da se prefrli brzo topката на спортивната страна. Да видиме, ќе изведува Шавдар Костов, се отвора Мираковски, па еве го и Караджански, Магдевски прави прекршок. Уште 3,2 секунди до крајот. Две слободни фрлења. Не, нема да има две слободни фрлења, затоа што не е бонус. Бонус за МЗТ. Туку пак ќе биде аут. Ќе бара Милојевич да прегледа снимката уште еднаш од моментот на изведување. Во однос на семафорот е забуната, дали истече толку точно време. Да не евентуално ќарија некоја секунда од записничката маса. Незадоволен е Ѓорги Кочов, тренерот на МЗТ Скопје. Помалку би требало да се игра до крајот од овие 3 секунди и 2 десетинки, ако е таа реакцијата. И со ова време би било тешко за МЗТ, затоа што пак има изведување, пак ќе отиде уште некоја секунда пред да направи домаќинот прекршок. Костов се отвора сега. Мираковски добива топка, пак Магдевски стигнува да направи фаул. Сега една секунда и 8 десетинки. До истекот со тоа што Мираковски ќе ги изведе овие две слободни фрлања. Еден од подобрите изведувачи на пеналите во редовите на Работнички. 10 коша во просек на меч, а ова за пеналите печаток од претходните сезони, оти во оваа сезона немаше изведувано пенали до овој меч. Човек на одлука може да излезе со на тројка на 55 секунди до крајот. Откако еден напад претходно загуби топка. Го реализираше првото слободно фрлање, 88-90. 11-ти негов кош и потоа намерно промашува да истече времето, што е ризик, а Бојич ќе можеше да се прослави и ќе беше тоа шлаг на вечерашното дерби, но да видиме. Повторно сите кон записничката маса. Бара Милојевич да погледне што се случи. Значи не е тајм-аут, да нема дилеми. Милојевич ја прегледува снимката. Плюс 2 е за Работнички, тука нема ништо спорно. Го реализираше првото слободно фрлање Мираковски. Второто го промаши намерно, за да истече времето, да нема можност евентуално за една секунда и 8 десетинки да погодат тројка противниците. Иако успеа да ја примати топката и Бојич да шутира преку цел терен. Шанса за МЗТ. Една секунда. Еве го промашувањето на Мираковски, топката не до преобрач. На семафорот стои 90-90, што е грешка. Да. Затоа што треба да е 90-88 за составот на Работнички. Еве го дербито, кое што мина некарактеристично од аспект на тоа дека немаше инциденти, немаше некоја специјална тензија на паркетот во голем дел од мечот. Еве на крајот да донесе драма и ваков начин на реализација. Резултатот не е точен,
Го забележува тоа судијата Терзиевски. Сега се вистинските бројки на семафорот 88-90. А до крајот една секунда и 8 десетини. Што значи дека практично не се ни броио на второ слободно фрлање, не течеше време, немаше ни шут. Сега МЗТК треба да го направи истото. Симоновски зема залет, бие и не успеха да реализира. 90-88 победа за Работнички во првото сезонско дерби на вечните кошаркарски, скопски и македонски ривали. 145-ти дуел во кој што Работнички ја прослави 88-та победа, а тимот на МЗТ Скопје останува на 57, иако на крајот излезе дека се зависи од еден шут. Работнички водеше долго време, имаше плюс 2 на крајот на првиот период, плюс 4.